Започнуваме со регионалните вести. Ова се настаните на денот. 103 нови случаи на COVID-19 во земјава регистрирани во последните 24 часа. Во Тетовско денес има 17, додека во Гостиварско 3 нови случаи со COVID-19. За сега е неизвестно дали во септември училиштата ќе ги отворат вратите за учениците. 103 нови случаи на COVID-19 во земјава се регистрирани во последните 24 часа. Оздравени се 13 пациенти, а починати 5 лица. Нови 103 случаи на COVID-19 во изминатото деноноќие во земјава, по направени 841 тестирање. Институтот за јавно здравје регистрира и 13 оздравени пациенти, како и 5 починати лица. Министерот за здравство Венко Филипче истакна дека голем дел од пациентите кои во изминатиот период починаа имале претходни хронични заболувања. Согласно податоците од историјата на болеста, огромен процент се пациенти кои што имаат претходни хронични заболувања. Според последната денешната статистика, од 193 починати лица пациенти, најголем дел се на возраст над 60 години, а кај 76% се регистрирани бројни коморбидитети, тука пред се мислам на хронични болести на кардиоваскуларниот систем, белите дробови и на шеќерна болест. Со неодговорно однесување, со непочитување на мерките за заштита, бројот на нови случаи нема да застане. Повторувам дека друг начин за ставање крај на ширење на епидемијата не постои, ниту има било каде во светот. На тоа укажаа практично и новите случувања во околните земји, соочување со нови бројки на нови случаи на пациенти после попуштање на рестриктивните мерки, маска, дистанца и апсолутно почитување на протоколите за работа е нешто што сите треба да се придржување. Враќањето кон рестриктивните мерки не е добра опција, заради тоа што било кое следно попуштање повторно ќе не соочи со ова. Во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2241. Тетовскиот регион денеска регистрира 17 нови случаи со COVID-19. Од кризниот штаб на општина Тетово по одржувањето на состанокот истакнаа дека со завршувањето на вонредната состојба престанува да важи и забраната за организиран превоз од Тетово кон соседните општини и обратно. Оттаму апелираа банките да воспостават ред пред своите филијали, кои денеска има поголеми гужви поради издавањето на домашните платежни картички. Со новите 17 диагностицирани со COVID-19, вкупната бројка на заразени со коронавирус во Тетовско изнесува 430. Од овој број досега се излечиле 144 лица, а 28 починале, со што вкупниот број на активни случаи во Тетово и 5 околни општини е 258. Според општините, вкупниот број е како што следува. Општина Тетово 246 случаеви, починати 11, општина Боговиње 65 случаеви, починати 7, општина Теасе 48, починати 2, општина Брвеница 27, починат 1, општина Јегуновце 26, 3 починати и општина Желино 18 заразени, починати 4 лица. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи по одржувањето на кризниот штаб истакна дека со издавањето на платежните картички повторно се појавиле гужви пред банките, апелира на воспоставување на ред. Таа истакна дека со завршувањето на вонредната состојба престанува да важи забраната за организиран превоз од Тетово кон соседните општини. Ние апсолутно ги проверивме сите правни столбови на тие одлуки и сметаме како штаб дека апсолутно може да продолжи транспортот без проблем.
Сметаме дека банките треба да ги максимализираат можностите во однос на зголемување на капацитети и исто така во одржување на редоти пред банките, додека како и порано не е променето ништо во однос на претходните одлуки на штабот за да бидеме тука доколку треба помош. Од клиничката болница од Тетово не информираа дека оваа институција ги поседува сите инфраструктурни и човечки капацитети за успешно справување со состојбата и со зголемениот број на пациенти диагностицирани со COVID-19. Во изминатите 2 дена во гостиварскиот регион потврдени се 3 случаи со коронавирус. И покрај зголемувањето на бројот на заболени периодов, надлежните смируваат со оценка дека владее релативно стабилна состојба со познати кластери кои засега се под контрола. Зголемената бројка на новодиагностицирани пациенти со COVID-19 во поширокиот регион на Гостивар не е загрижувачка, сметаат надлежните. Со последните 3 случаи потврдени денес и вчера, активно болни во општина Гостивар има 23, во општина Врапчиште 20 и во општина Маврово и Ростуше 4. Се работи за познати кластери и ширењето е под контрола, вели градоначалникот Арбен Таравари. Велам сите случаи во Гостивар, сите сум во контакт. Наречам секој дневен, меѓутоа секој 2-3 дена. Сите се во стабилна состојба, знаете, се работи за 5-6 фамилии практично. Фамилии, групи, кластери ги нарекуваме. Така да се надевам дека до крајот на неделата на околу 10 до 15 им поминува 14 дена од инфекција. На крајот на неделата ќе бидат тестирани со двојно тестирање и потоа ќе ги рачунаме како излечени. Според него, растот на заболени е очекуван резултат од укинувањето на полицискиот час и карантинот, а граѓаните ќе треба да се привикнат да живеат со вирусот, почитувајќи ги мерките за заштита. Што се однесува до јавното предпријатие Комуналец, вработените кои беа во самоизолација, од утре се враќаат на работа, со оглед дека не развиле симптоми и имале негативни тестови. По Комуналец од утре вработените се враќаат на работа. Вкупно заразени имаше 1 плюс 3, 4. Сите во среда треба да се тестираат максимум. Едната господја ќе се тестира денеска со семејството и другите 3 господи кои што работат таму, тие ќе се тестираат во среда. Се надевам во петок и тие да се вратат на работа, бидејќи се асимптоматски без никаква симптоматологија. Другите вработени од утре започнуваат со редовен работен однос, оти го направивме тоа што даваат препораки компетентните институции, односно 2 недели да се самоизолираат, и ако не се позитивни, повеќето од нив не беа позитивни, немаа симптоми, меѓутоа препораките беа да се седат дома, се седеа, сега ќе се започнат со работа од утре. Состојбата со COVID-19 во Гостиварско подетално ќе се разгледува утре на редовен состанок на меѓуопштинскиот кризен штаб. Поради порастот на случаите со COVID-19 во Тетово, граѓаните бараат да бидат тестирани. Досега епидемиолозите се соочуваа со проблеми во пронаоѓањето на контактите на заразените лица со COVID-19 во Тетово и Тетовско, но деновиве бројките на нови случаи како да ги заплашија граѓаните, па веќе самите бараат да бидат тестирани. Од Центарот за јавно здравје Тетово велат дека и за време на викендот беа на терен и земаа брисеви на сомнителните случаи. Во меѓувреме во овој регион при крај вонредниот скрининг на населението, со кој треба да се откријат и лица кои немаат симптоми, а представуваат опасност за себе, но и за луѓето со кои се во контакт. Не само што нема отпор кај населението кон тестирањето, туку многу е зголемен бројот на лицата кои сакаат доброволно да се тестираат. Не можеме да постигнеме да ги тестираме сите заинтересирани лица. И за време на викендот, екипи од Центарот за јавно здравје од Тетово беа на терен, зашто побрзо да ја завршиме оваа работа. Граѓаните во анкета велат дека бројот на заболени во Тетово се зголемува бидејќи не се почитуваат мерките. Луѓето не носат заштитни маски, а особено младите, кои воедно и се групираат. Не знам, па тие кафаните што се отворат, тие највише тие го прават. Иначе маски не носат тие младите и тоа е. Ја мислим дека не ги почитуваа, затоа се зголемува бројот на заболени. Кога би почитувале сите, како јас, например, вие и други, ја мислим дека е најголемиот узрок
непочитувањето на законот. Ова ситуација е тешка ситуација, треба да се пази, да се гледа за све. Препораките на Комисијата за заразни болести остануваат исти и бараат апсолутно да се почитуваат од сите граѓани. Здравствените власти велат дека пред нас е долга битка со вирусот и дека мора да научиме да живееме со него, да ги почитуваме мерките кои се базираат на трите принципи: носење маски, одржување дистанца и хигиена. Мора да се почитуваат и здравствените работници и да се кажуваат точни информации. За сега е неизвестно дали во септември училиштата ќе ги отворат вратите за учениците или наставата ќе продолжи да се одвива онлайн. Министерот за образование Арбер Адеми при посетата на Гостиварско рече дека се подготвени образовниот процес да тече во било какви околности. Веќе имаме конкретни упатства и од Светска банка и од УНИЦЕФ за сите држави кои сакаат да ги реотварат образовните институции. Тие препораки ќе бидат доследно испочитувани од наша страна, но земајќи ги предвид и спецификите на нашиот национален образовен систем и на нашите образовни институции. Така што за било какво сценарио сме подготвени. Наша желба и наше очекување е дека на 1 септември ќе започне новата учебна година во училишните клупи. Но како и да е, со било која ситуација и околности ќе се соочиме, ние сме подготвени. Општинската организација на СДСМ Тетово одржа две одделни пресконференции, на кои информираа за инфраструктурните зафати и економските сет мерки за развој на домашниот туризам. Од СДСМ ги информираа граѓаните за условите и начинот на користење на ваучерите. Корисници на ваучерот за домашен туризам се сите вработени граѓани со приходи кои не надминуваат од 15.000 денари месечно или вкупно 60.000 денари во периодот од јануари до април 2020 година. Преку оваа мерка 10 милиони евра се вложуваат директно во домашниот туризам преку граѓаните. Граѓаните може да проверат дали се корисници на мерката ваучер за домашен туризам преку внесување на матичниот број на интернет платформата domasиедома.gov.mk. Нема постапки за аплицирање за користење на оваа мерка. Граѓаните корисници на мерката ќе ги добијат ваучерите за туризам преку електронската адреса која ја имаат доставено во управата за јавни приходи. Од Општинската организација на СДСМ Тетово најавија неколку инфраструктурни зафати кои треба да се реализираат. Ги прошируваме капацитетите на меѓународните коридори, за да ја подобриме економијата. Се проширува патната и гранична инфраструктура на клучните премини Ќафасан и Деве Баје. Современа инфраструктура за современа економија. Ги развиваме спортските капацитети, за да овозможиме простор за нови навики на нашите граѓани. Се градат низа затворени базени и спортски сали, рамноправно распределени низ целата држава. Отаму најави и неколку проекти за намалување на загадувањето и заштита на животната средина. Следуваат деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера вечер во 20 часот 44 годишникот Тетово во СВР пријавил дека околу 19 часот и 50 минути, додека бил на работа во автоперална на улица Борис Кидрич во Тетово, бил физички нападнат од 37 годишникот Тетовско гајре, од негов роднина и од уште едно непознато лице. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Ноќеска пак, половина час по полноќ, 45 годишен тетовец во СВР Тетово пријавил дека во нивниот дом бил физички нападнат од неговиот 25 годишен син. По расчистување и документирање на случајот, против пријавениот ќе следува соодветен поднесок. Вчера вечер околу 23 часот на крстосницата на улиците Гоце Делчев и Тоде Богдановски во Гостивар бил нарушен јавниот ред и мир со физичка пресметка во која учествувале 39 годишникот Гостиварска лакавица од една и неколку други лица од друга страна. Тој се здобил со повреди и бил пренесен во Гостиварската општа болница Ферид Мурат за укажување на лекарска помош. Нешто подоцна, поради сомнение за нивна инволвираност во овој случај, 48 и 25 годишникот Гостиварско Трново се лишени од слобода и задржани во полициската станица Гостивар. Се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот.
Вчера вечер исто така, во 23 часот и 45 минути, 30-годишникот Тетово пријавил дека на улица Илинденска во Тетово бил физички нападнат од 4 лица, кои по случај на сообраќајна незгода со него излегли од возилото со тетовски регистарски ознаки и физички го нападнале. Се работи на расчистување и документирање на случајот. Следува спортскиот преглед на колегата Павле Симовски. Имајте пријатен остаток од денот.